Првите парламентарни избори во Македонија на кои гласаат и селениците не ја мобилизираа многу македонската заедница во Британија, но сепак во помали кругови за тоа доста се полемизираше. Меѓу првите кои ги изнесоа јавно своите погледи и покренаа полемика во еден поширок круг на интернет корисници се Маја Трајковска, вработена во медиумска компанија, и Емил Кириас, генерален секретар на Светските либерали. Двајцата се повеќе години жители на Лондон, на средна возраст и со доста пријатели од малата македонска заедница во овој мултикултурен град. Но нивните ставови околу оправданоста на операцијата, така како што е организирана, и вклучувањето на диаспората во политичкиот живот на татковината, се прилично различни. Јас живам во Лондон повеќе од 15 години и од моето доаѓање тука се залагав за тоа да имам право на глас. Не се согласувам дека една модерна европска држава каква што е Македонија, која што има аспирации да биде нели членка на Европската унија, не треба да има возможност на своите граѓани да гласаат. Заради тоа имам повеќе аргументи. Еден од нив е дека голем дел од македонската миграција е нелегална во други држави, што значи дека тие луѓе воопшто немаат право на глас никада, што за мене е навистина страшна состојба за една индивидуа. А потоа друг аргумент, исто така мислам дека македонската демиграција многу придонесува за развојот на Македонија со средства, со идеи, со отварање бизнеси. Мислам, после една бројка од околу 1 милијарда долари годишно кои што македонците кои што живеат во странство ги испраќаат, така што со тој придонес само го остваруваат правото на гласа, која тоа нели прашање колку тоа чини. Точно е дека македонската диаспора придонесува со огромен дел во градењето на националниот домашен производ преку директните трансфери на средства кои што се испраќаат до граѓаните на Република Македонија. Но исто е така, точно е дека нашата намера кога ги испраќаме тие средства не е за да се потрошат непродуктивно, туку да се искористат на умен начин. Една добра работа во овој процес е што целиот процес отпочна. Значи, дури и да имаме 7 милијади гласачи регистрирани вкупно, тоа не е аргумент дека луѓето не се заинтересирани да гласат. Тоа е повеќе се однесува на базите на податоци кои што ги имаат амбасадите. И слушнеме аргументите на Емил. За мене ова гласање на диаспората на овие избори не е ништо друго освен еден непристоен предлог. Не сакам да учествувам во еден процес кој што гледам дека е манипулативен, кој што гледам дека има премногу фаленки за да не бидам сигурен дека навистина мојот глас ќе го одрази ниту моето мислење, ниту пак дека мојот глас ќе има било какво влијание врз одлучувањето на состојбите во самата држава. Одно, во кој поглед манипулативен? Ако се земе в предвид дека пред повеќе од година дена е изменет законот за пратеници, каде што е зголемен бројот на пратениците, за да се овозможи учество на тројца пратеници од диаспората. И во еден период од година дена после тоа, ниту постои дебата околу тоа како ќе се одвива процесот, нити пак е отворена законска постапка за измена на законот за избори. Само по себе укажува дека никој не ни размислувал на овој процес, односно не го сваќал сериозно. Зошто мислам дека целиот процес е исто така и нефер? Оние кои што живеат во местата каде што Македонија има дипломатско-конзуларни престаништа, ќе може да го искористат своето право на глас, а оние кои што живеат во држави или градови каде што нема македонски дипломатско-конзуларни престаништа, повторно остануваат без правото на глас или ќе треба да патуваат. Јас сум сретнала луѓе кои овде живеат долги години, имаат помалку контакти можеби со татковината, не ги знаат партиите, ја не знаат за личностите кои седат во врвот на партијата. Дури некои тврдат и дека се многу позаинтересирани за здравството во Британија, за образованието во Британија, економијата овде и дека не би сакале со своето мислење да влијаат на животот во татковината. Колку ќе биде релевантен гласот на овие луѓе? Правото на глас е општо право на секој човек. Македонија штом дава право на двојно државјанство, со тоа го дава и правото на глас на секој човек кој што се одлучил да живее на некое друго место. Доколку гласачот не е заинтересиран, секогаш има право да не оди на глас. Поентата е да им се остави на луѓето да решат дали сакаат да гласаат или не. Не некој да решава во нивно име. Оно што го дебатираме во моментот е како да им се овозможи на македонските државјани кои што имаат престојувалиште надвор од државата да го остварат своето право на глас. Дали тие ќе го искористат или не, навистина тоа е индивидуално право и не би разговарал за тоа. И само накратко, што би очекувале од пратеникот што ќе биде избран во името на иселениците во Британија?
дали би го поставиле прашањето за побрзо решавање, за признавање на возачките дозволи, например, или за дипломите кои се уште некои не се признати, не се полагаат диференцијални испити и така натаму. Ниту некој се представил пред македонските гласачи во Англија, нити знаеме точно кој ќе се кандидира, нити амбасадата дистрибуирала информации за тоа кои партии се кандидати. Целиот процес нема логика. Кампања немаше за иселениците. За жал, нема премногу информации за кандидатите. Мислам дека е малку илузорно од Македонија да се очекува да организира еден совршен гласачки процес првпат. Мислам тоа би било навистина премногу да се очекува. Но колку и да се различни мислењата, гласањето ќе се случи. Изборна комисија во Лондон и во просториите на македонската амбасада ќе ги постави гласачките кутии. Колков ќе биде одзивот прецизно ќе се знае во сабота на 4 јуни, но и сега е јасно дека бројката на регистрирани гласачи во споредба со бројот на македонски иселеници во Велика Британија е исклучително мал. Барем стотина пати помал ако се сметаат неофицијалните проценки дека во земјава живеат меѓу 5 и 10 илјади луѓе од Македонија, а преку амбасадата во Лондон се регистрираа за гласање околу 70. Се чини и покрај многогодишните заложби на политичарите во Македонија, посебно од политичката десница, македонските иселеници, барем тие во Велика Британија, не покажаа овој пат голема волја да учествуваат во процесот.